Белата бреза, прва стихозбирка на Божидар Јовиќ, синоќа беше промовирана во Ликовниот салон. Погледот, прстенот, сеќавање се само насловите на делата од песните кои се содржани во ова дело. Авторот го пренел секое свое чувство кое допринело истиот да го инспирира и да го создаде делото. Според рецензентката Клим Кармеанџиева, секој може да се пронајде во неговите песни, без разлика на возраста и интересот на читателот. Логично е, обично секој поет, посебно во првите дела, акцентот да го фрли на жената, на љубовта, едноставно секојдневието. Јас и во коментарот ќе напоменам дека тоа е основниот извор на неговата поетска имагинација, меѓутоа самиот факт дека се вклучил веќе во тие води, читателот ќе си го одреди своето мислење. Не станува збор за возраст, зависно од интересот на читателите, а како што знаете, поезијата е специфична и секој не дека не сака, ама и не може да ја разбере, а лично сметам дека секој од свој агол ќе има свое видување и свои впечатоци. Голем број стручни и научни трудови кои се однесуваат на методите за унапредување на воспитно-образовната дејност има издадено Јовиќ во текот на својот живот. Потребата да ги пренесе случувањата во текот на својот живот, вели авторот, е причината за создавањето на Белата бреза, која е посветена на младоста и израснувањето. Уште како студент објавував доста свои песни во Студентски збор, Младински весник и така натаму. И сето тоа беше поттик кој што ме одржуваше да творам на педагошки план. Севкупната педагошка литература посветена е на унапредување на воспитно-образовната дејност. Она што во мене татнееше, беше цел и намера да им го доближам животот на младиот човек, да ја засакат својата татковина, да го засакат просторот во кој што и самите живеат и се надеват на својата младост. Она што постојано ги сретнува во својата младост и возраста на луѓето е љубовта, живот кон другиот, споделена грижа со сите тие, биди дел од целина, не биди ништо повеќе, поделените чувства се заемните чувства. Секогаш нашето тело располага со душа и тело. Телото ја надополнува душата, а душата го одржува животот. Сето тоа е надеж на секоја наша единка и посветена е на младоста, на израснувањето. Годинава стихозбирката Белата бреза, Друштвото на писатели од Битола ја награди со книжевен светилник.